дека спортски, браво. Така е, така е. Интересен натпревар, екипата на Дик Фагус се пласира во полуфиналето со високи 6-1. Издвојуваа победа против екипата на Труд, социјала и суд. Значи, втората екипа која што се пласира во полуфиналето е Дик Фагус. Интересен натпревар на кој што беа постигнати дури седум голови. Следен натпревар кој што ни следува е натпреварот помеѓу приватни фирми и малешевските еснафи. Значи, да повториме, досега во полуфиналето се пласира екипата на Образование, која што издвојува победа на шутирање пенали, и екипата Дик Фагус, која што со 6 спрема 1 издвојува победа против момците од Труд, социјала и суд. И во позадина оди Инсомнио од Фейтлес, додека се спремаат следните две екипи. Очекуваме исто така добар натпревар. Еве, тука е нашиот позната градска фаца Дамјан. Ќе ни кажеш ли нешто, што очекуваш од овој натпревар? Очекувам возбудлив натпревар. Со среќа и на двете екипи, нека победи подобриот. Поздрав. И благодариме. И така, можевте да слушнете што рече Аврамски. Нека победи подобриот. Ќе се вклучиме повторно да ви пренесеме сегменти од овој натпревар.